Ајде да бидеме искрени. Почнавте ли да го критикувате Заев од моментот кога Заев ве одбил за некаква директорска позиција? Моите односи со Заев секогаш беа комплицирани. Вие сте имале комплицирана врска. Јас сум познат по врската со Заев. Заев е човек со кој не можеш да се скараш. Многу интересна персона е тоа. Кога дојде Заев на власт, седнавме во една прилика. Прво се разговараше нешто што мислам јас за МТВ, лево, десно и така натаму. И да ти кажам, бев малку наивен во целата приказна. Им реков дека државата има само два свои државни медиуми со кои може да располага. Едниот е Македонска радио и телевизија, другиот е Државната агенција МИА. Беше многу значајно да се направи реформа во Државната агенција МИА. И јас тогаш му реков на Заев: „Добро, види, еве, јас би се нафатил, на пример, да ви го седам на одреден период.“ И сега се случи после една банална работа. Во еден период ми се јавува Заев, ми вика: „Еве сме на седница на влада, решаваме за ова прашање, кандидатот сте ти и Драган Антоновски, знаеш, Драган нема работа.“ Ја безразбично викам: „Нема човекот работа, тој ќе биде директор, се подразбира.“ И со тоа заврши нашиот приказна. Единствено на крај, јас му побарав нешто, се одолжиме. Побарав едно специјално стапче за риболов. И неколку илјади евра не побаравте? Не, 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 не.